Рекорден приход од донации реализираше општина Карбинци во минатата година. Над 100% е наплатата од данок на имот, што на општината и донесе повеќе од 700.000 денари. Општина Карбинци за 2024 година вкупно по сите основи на данок има наплатено вкупно 6 милиони и 300 илјади денари, а самиот облог кој што сме го планирале бил со износ од 5 милиони денари, така што некаде повеќе од 100% или некаде 120% изнесува наплатата на данокот кој што по различни основи е наплатен во општина Карбинци за 2024 година. Втор рекорд е нотиран и во ставката приход од данок на промет со недвижнини. Апсолутно, сметам дека оваа 2024 година помина во еден таков интензитет на купопродажби по повеќе основи, дали е тоа низ населените места во делот на плацеви, куќи и други недвижни имоти, кои што по пат на овој данок ние го нотиравме тоа дека има значително зголемување на овој приход. Високиот процент на наплата на данок на имот на општината и овозможи и дополнителен приход. Зголемената наплата на данок по сите основи го проширува буџетот, односно општината може да планира повеќе прво сопствени средства, но може да користи и други средства кои што се од страна на државата. Да напоменам дека важен процент е онаа граница на 80% од наплата на даноците, за да можеме да се искористат и средствата од закупот на земјоделското земјиште или процентот кој што ја следува општината, а тоа е 50% од вкупните закупи или износ кој што го земјоделците плаќаат во државата. Условот за да го користиме ние тој приход е токму наплатата на даноците по сите основи во општината и тој е постигнат и низ годините кои што претходеа, меѓутоа сега еве и рекордно со над 100%. Општина Карбинци е најатрактивна рурална општина во регионот, па оттука и зголемениот број на продажба на недвижнини чија цена постојано расне, а интерес за купување има од сите соседни, но и други општини.